Комисиската расправа во пресрет на 19-тата седница на Советот на општината започнува утре од 8 часот, кога прва ќе заседава Комисијата за комунални работи, планирање и уредување на просторот и заштита на животната средина и природата, со 12 точки на дневен ред. Во нив доминираат предлог програмите за работа на Советот на општината за 2019 година, потоа за активностите на општина Кочани за развојот на локалниот економски развој, како и повеќе други во делот на инфраструктурата и комуналната дејност. Најобемен дневен ред со 23 точки има Комисијата за финансии, буџет и локален економски развој, чии членови ќе ги разгледуваат предлог програмите во сферата на образованието, културата, спортот, одржувањето на локални патишта и други. Покрај овие, ќе работат и комисиите за статут и прописи, за сообраќај, јавна безбедност и противпожарна заштита и теми од такси превозот, безбедноста во сообраќајот. Комисијата за еднакви можности на жените и мажите ќе работи по 13 точки од дневен ред, меѓу кои заштита од заразни болести, социјална, детска и здравствена заштита и други. Комисијата за култура, образование, спорт и права на децата ќе ја разгледа предлог програмата за поддршка на образованието, потоа за спортот, за комуникација, како и предлог одлука за закуп на просторот на локалните медиуми.